Општина Зрновци реализира градежни активности за повторно оспособување на каналот Бумбаречка вада, со што ќе обезбеди доволни количини вода за наводнување на земјоделските површини. Се работи за преадаптација и изградба со вградување нови водоводни елементи на постојниот канал во должина од 130 метри. Со оглед што досега овој објект за наводнување не беше во целосна функција, како и поради специфичната конфигурација на земјиштето, наводнувањето на земјоделските површини во овој атар се одвиваше отежнато, со недоволна количина вода. Реконструкцијата и доградбата ќе овозможат поголем проток за наводнување на неколку стотини хектари засејани со градинарски и житни култури, како и овоштарници. Градоначалникот на Зрновци Борчо Коцев истакна дека градежните работи треба да завршат во текот на идната недела, пошто значително ќе се олесни работењето на сопствениците на земјоделските површини во овој дел. Инвестицијата за оспособување на Бумбаречка вада се реализира со средства од буџетот на општината, а ангажирани се работници и механизација од комуналното претпријатие Водна кула.